Добар ден, прав дневник на регионалната телевизија од 2. Авиолиниите од Лондон кон Охрид и од Базел кон Охрид ќе го зголемат бројот на странските туристи во Охридскиот регион. Струга пред стартот на туристичката сезона со несредени улици, започнати и недовршени проекти, расфрлан градежен шут и неисчистено крајбрежје. Непозната експлозивна направа била фрлена синоќа пред седиштето на ДУИ во Мала Речица. И охридски туристи поминаа низ Голготата во Турција. Показна вежба што треба да се преземе во случај на пожар, денес во Средното економско училиште Свети Кирил и Методи. Цените на производите на пазарот во Охрид во значителен пораз за разлика од истиот период лани. Сојзот на борците одбележа 35 години од смртта на Јосип Броз Тито и 112 години од смртта на Гоце Делчев. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Со новите авиолинии ќе се зголеми бројот на странските туристи во Охридскиот регион. Пуч во Ива за експлозивна направа пред седиштето на ДУИ. Двајца затвореници загинале, а околу 20-тина биле повредени во судир во затвор во Атина. Авиолиниите од Лондон кон Охрид и од Базел кон Охрид ќе го зголемат бројот на странските туристи во нашиот најголем туристички центар. Се очекува со линијата од Лондон, која треба да започне да функционира од 1 јули, бројот на гости од Англија да достигне до 20.000. Владата на Република Македонија со инвестициите во туризмот кои достигнуваат над 1 милион евра, значително влијаеше на развојот на туризмот. Новите авиолинии кон Охрид ќе го зголемат бројот на странски туристи. Министерот за транспорт и врски Милејана Киевски потенцираше дека владата на Република Македонија во соработка со општина Охрид воспостави две нови авионски линии од Лондон и Базел, со кои во голема мера треба да се зголеми бројот на туристи кои ќе пристигнат во Охрид. Како што истакна министерот Јана Киевски, согласно договорот, околу 20.000 англиски гости треба да пристигнат во Охрид. Чекуваме веќе оваа сезона драстично да се зголеми бројот на странски туристи покрај она програма што ја нуди владата за субвенционирање на странски туристи преку плаќање на субвенции кои странски граѓани ќе престојуваат повеќе од 3 дена. Сега овозможуваме или правиме Чекор Плюс и преку Визер, преку давање на субвенции да воспоставиме директни линии од Охрид до Базел и до Лондон, и за прв пат се овозможува директни линии од Охрид кон други европски центри. Тоа е многу, многу добро за туризмот во Охрид. Ѓоко Апостолов, раководител на секторот за туризам и локален економски развој, нагласи дека овие авионски линии, освен што ќе значат побрз пристап до Охрид, ќе овозможат искористување на целокупниот туристички потенцијал што го нуди градот. Апостолов додаде дека воведувањето на овие две линии ќе влија на зајакнување на имиџот на Охрид на светската туристичка мапа. Сметам дека и со овие линија и во перспективно и со отварање на други линии имаме, значи, изголемување на бројот на туристи, а се разбира со тоа и подобро презентирање на градот и зајакнување на имиџот во однос на светската туристичка мапа. За утре најавено и пристигнувањето на првата група на туристи од земјите на Бенелукс кој годинава ќе одмара на Охридската ривиера. Податоците на тур операторите велат дека продажбата на аранжманите за Охрид бележат пораз за околу 30% споредено со истиот период минатата година. Проценките врз основа на сегашниот интерес за македонската туристичка понуда се дека во текот на летната сезона 2015-та на Охридската ривиера и во Македонија ќе летуваат околу 25.000 туристи од Холандија, Белгија и Луксембург. Струга на само еден месец пред почетокот на туристичката сезона, се уште со несредени улици, започнати и недовршени проекти, расфрлан градежен шут и неисчистено крајбрежје. Локалната инфраструктура на градот и сметот останува најголем проблем за општината и туризмот во Струга. Струга и понатаму останува место кое повеќе личи на буниште, раскопани улици, незавршени проекти, расфрлан отпад по улиците и брегот на Охридското езеро, како и расфрлан шут по патниот правец Струга Калишта. Оваа слика на градот не изостанува ниту на коментарите од младите архитекти кои изминатиот месец ја посетија Струга и работеа на изработка на проекти за градот кои му се потребни како туристичко место. Инфраструктурата е најголем фактор за привлекување туристи. Покрај изградбата на автопатското поврзување на Охрид со Кичево, голем удел има и самото инфраструктурно родување во самата општина. Туризмот е една комплексна индустрија која што допира до сите сегменти на економијата и секојдневното живење. Значи, има многу работи кои што допринесуваат за туризмот и секогаш има состојби кои што може да се подобрат од инфраструктура. Подобрувањето на инфраструктурата всушност е процес без крај.
А секако дека има моменти кои што може да се подобрат, се работи на тој план, еве поврзувањето на Охридската ривијера со Скопје преку еден модерен автопат и така натаму. Тоа се од покрупните инфраструктурни зафати, меѓутоа и на локално ниво секако дека се потребни подобрување на локалната и како комунална, така и инженерска инфраструктура како би дошле до подобар и поконкурентен производ. Еден месец пред почетокот на туристичката сезона општина Струга почна со два големи зафати, тоа реконструкција на шеталиштето на реката Црндрим како изградба на нов кружен тек на влезот на Струга. Дали ваквите непромислени градежни зафати ќе бидат завршени на време, останува да видиме. Инцидентот и упадот се случи утрово во седиштето на Исламската верска заедница во Скопје. На местото се уште се забележува силна полициска придружба. Наредени се неколку джипови и возила на Министерството за внатрешни работи, а околу објектот на Исламската заедница чекаат да влезат десетици поддржувачи на скопскиот муфтија Ибраим Шабани. Новиот совет, освен што заседава за избор на нов поглавар, надвор од правна процедура го разгледува и досегашното финансиско раководење на РЕИСот. Инаку, според неофицијалните информации, Министерството за внатрешни работи ја пронашло чаурата од испуканиот куршум во ИВЗ. Од Министерството за внатрешни работи не соопштуваат детали за тековната истрага, само соопштија дека добиле пријава дека група граѓани се собрале пред Исламската верска заедница незадоволни од смената на скопскиот муфтија. Непозната експлозивна направа била фрлена вчера вечер пред седиштето на ДУИ во Мала Речица. Според информациите на секторот за внатрешни работи, Тетово нема повредени, а не е причинета ниту позначителна материјална штета. Полицијата работи на расветлување на сите поединости поврзани со инцидентот. Непозната експлозивна направа била фрлена вчера вечер околу 22 часот во непосредна близина на седиштето на Демократската унија за интеграција во Тетовска Мала Речица. Според првичните информации, во моментот на експлозијата во партиското седиште бил присутен само чуварот во стражарската куќичка, кој не е повреден. Сторителите за сега се непознати, нема повредени, а не е причинета ниту позначителна материјална штета, информираат од секторот за внатрешни работи Тетово. Од активирањето на експлозивната направа се слушнала силна детонација, нема повредени лица, а не е причинета и позначителна штета на објектот и други објекти или предмети. Единствено на асфалтната површина, односно на улицата во близина на објектот, причинето е оштетување во форма на кратер со прешник од 20 см и длабочина од 10 см, каде се пронајдени траги кои ќе се вештачат. Детонацијата била пријавена вчера околу 21 часот и 50 минути, пошто екипа на Тетовската полиција веднаш се упатила на местото. Според полицијата, се работи за речиси идентичен случај, кога пред дворот на СВР Тетово на 9 декември лани беше детонирана експлозивна направа. Пред седиштето на ДУИ бил извршен увид од јавен обвинител и екипа на секторот за внатрешни работи Тетово. Дополнително ќе се утврдуваат сите поединости поврзани со случајот. Една вест од регионов во понеделничкото издание на Дневникот. Двајца затвореници загинале, а најмалку 20 биле повредени во судирите во затвор во грчката престолнина Атина, пренесе АФП, повикувајќи се на Грчкото Министерство за правда. Причината за судирите останува непозната. 8 од повредените се во тешка состојба. Двајца затвореници загинале, а најмалку 20 биле ранети во судирите што избувнале во затворот Кордалос во западното предградие на Атина, јавила грчката полиција. Според некои информации од грчкото обвинителство, во овој затвор се судриле две групи затвореници. Затворениците имале импровизирани оружја. Не се знае причината зошто дошло до судирите. Инцидентот се случил во неделата вечер. Според извор близок до истрагата, кога две групи затвореници од различни националности, албанци и пакистанци, влегле во битка со импровизирани оружја во затвор Кордалос во западното предградие на Атина. Причината за судирите останува непозната. 8 од повредените се во тешка состојба. Министерството за економија денеска преку соопштение изрази жалење за состојбата во која се најдоа македонските туристи кои преку агенцијата Јупитер за време на првомајските празници престојува во Турција и најави одземање на лиценцата на агенцијата доколку се утврдат неправилности во работењето. За голготата низ која поминаа патниците, во телефонски разговор за О2 телевизија ни раскажа нашата соговорничка која сакаше да остане анонимна, а е од Охрид и беше дел од оваа тура.
Заврши голготата на македонските туристи во Турција, но патниците се уште не веруваат дека е можно за своји навремено платени пари да бидат изиграни. Тргнувањето на автобусот било договорено во 7 часот од пред хотел Континентал во Скопје, но тргнувањето доцнело околу 2 часа. Одва исконтактира со охриѓани кои беа дел од оваа туристичка тура. Тие раскажуваат низ каква голгота поминале, но од разбирливи причини замолија да останат анонимни. Раскажуваат дека автобусот кога конечно тргнал застанувал на секој 50 километри. Со изговорот возачот дека застанува за пауза, но секое застанување на автобусот било поради полициска контрола од засега непознати причини, при што дошло до бунт на патниците. Откако пристигнале во хотелот каде што требало да се сместат, наишле на хаос. Нивните соби биле преполни со канти со вар, а внатре во тој момент се варосувало и имало непријатна миризба. Патниците биле малтретирани, а за влез во големата црква Аја Софија, наместо 10 евра како што било договорено, им било наплатено по 25 евра од лице. Една од патничките, која исто така сака да остане анонимна, за одва раскажува дека подпишаниот договор воопшто не бил почитуван. Ништо од тоа што било напишано во договорот не било исполнето. Водачот на оваа група бил многу групи и се однесувал доста недолично со патниците. Се надеваме дека оваа сторија во иднина ќе им ги отвори очите на сите граѓани кои одморот сакаат да го поминуваат во други земји. Показна вежба што треба да се преземе во случај на пожар денес беше одржана во Сремното економско училиште Свети Кирил и Методи. Учество во оваа вежба зедоа сите надлежни институции, како што е Обштинската организација Црвен Крст Охрид, Територијалната противпожарна единица, Брзата помош, Центарот за управување со кризи. Представниците на сите институции беа едногласни дека може професионално да се справат со несреките, а воедно беше извршена и промоција на специјалното амбулантно возило на Црвениот Крст, кој е донација од Зеволде, Холандија. Пожар во Средното економско училиште Свети Кирил и Методи. Станува збор за показна вежба која се одржа денес, што точно треба да се прави во ваква ситуација и истовремено се разработува планот за евакуација што го изработи Црвениот крст на Охрид, вели председателот на оваа организација Сашо Точков. Вклучени беа сите надлежни институции, како што е Територијалната противпожарна единица, Брзата помош, Центарот за управување со кризи, додава Точков. Тој додава дека според денешното сценарио стануваше збор за пожар во кој беа евакуирани професорите и учениците, а беше укажана и потребната помош, а промовирано беше и специјалното амбулантно возило кое Црвениот крст го доби како донација од Зеволде, Холандија. Тие планови теоретски е назначено која задача ја има при случај на некоја несреќа, но и нацртано шематски, нацртана е целото училиште или целата институција и кои се излезите, принудните излези и каде треба да се движат оние кои што се евакуираат во случај на несреќа. Заменик командирот Горан Марковски на Територијалната противпожарна единица истакна дека кога станува збор за ваквите показни вежби, истите се од голема важност. Тој потенцира дека со оваа вежба сите надлежни институции покажаа дека се подготвени да се справат со несреќа. Во вежбата имаше три лица кои беа посериозно повредени и на сите им беше укажана и пружена соодветна помош. Да, можеме успешно да се справиме. Сите служби, значи, си ја познаваат работата во својот делокруг и сите изреагира професионално. Карла Лорти од Црвениот крст Зеволде од Холандија рече дека особена чест представува можноста да присуствува на показната вежба каде се виде потребата од специјалното амбулантно возило. Многу сум возбудена и срекна што специјалното амбулантно возило си ја врши својата работа одлично. Заедно со Црвениот крст од Охрид можам да кажам дека сум презадоволна што овој проект е успешен. Преку организирањето на ваквите показни вежби се гледа подготвеноста на сите надлежни институции, а истовремено и училиштата и институциите се обучуваат како правилно да реагираат во случај на несреќа. Едногласни се представниците на сите институции кои денес учествуваа на овој настан. Цените на производите на пазарот во Охрид во значителен пораз за разлика од истиот период лани. Продавачите и купувачите со различно мислење. Едни велат дека цените се исти, а другите дека значително се забележува големиот пораст во цените. Според земјоделскиот пазарен информативен систем при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, пак најголемо покачување има во цените на доматот и лукот.
Цените на зелениот пазар во Охрид бележат значителен пораст во споредба со минатата година истиот период според информациите на официјалната страна на земјоделскиот пазарен информативен систем подготвен од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Ништо се не истите цени, се исто и све. Јас сум производител, годинава е поубо за нас. Промидот има уба цена, салатите потрошња уба. Јас сум задоволен од пазаров. Цените исти се и лански и годинешни, ама стандардно не е исти. Се поголема сиромаште. Патлиќина е поскап, красетива падна. 40-50. Патлиќина е поскап ради ладно време поплавиш, ове ради то. Цените паѓаат секој ден. А не знаеме што ќе биде, не е до нас. Цените дали ќе бидат помали, поголеми сме олани, не се знае. Не можеме да мрзинеш. Според земјоделскиот пазарен информативен систем, значителна разлика се забележува кај доматот, кој лани истиот период имал просечна цена од 80 денари за 1 килограм, а годинава истиот се продава по 120 денари за 1 килограм. Веднаш зад него е лукот, кој лани чинел 150 денари за килограм, а годинава 200 денари. Зелката, гравот, спанакот, цвеклото, морковот и компирот пак бележат пораст од 20 денари за килограм. Мислам, мало нешто се поскапи, нека 10-15% може да во просек. Па има нешто што е поскапо. Рецимо лук. Сега опитвам лук е 40 денари, 50 денари една со 4-5 лучи, но нема ни 5. Мислам дека е тоа скапо. Да, ова година се поскапи, да, точно. Да, и многу поскапи. Сега дојдов од Нови Сад, од Војводина. Охрид и Нови Сад. Мала, многу мала разлика се цените. Купувачите велат дека се забележува значителното покачување на цените на охридскиот пазар во споредба со лани. Тие се жалат дека цените се косат со секојдневниот стандард на живот. Покрај локалните и две вести од светот во денешното издание на Дневникот. Двајца напаѓачи се убиени во Далас, откако отворили оган во текот на конференција на која се зборувало за карикатурите на Мухамед. У престрелката е ранет и маж кој работел како обезбедување на објектот. Безбедносните сили пуштале луд спреј, шок бомби и водени топови за време на протест против расизмот и полициската бруталност кон евреите со етиопско потекло во Тел Авив. Во судирите биле повредени 20-тина полицајци и еден демонстрант. Според изјавите на сведоците, првично се слушнале околу 20-тина истрели кои доаѓале од автомобил во движење пред конференцискиот центар, па потоа и два поединечни истрели. Двајцата напаѓачи се убиени во одговорон на полицијата на терористичкиот напад. Полицијата го затворила Куртис Кулвел центарот во Гарланд и ги евакуирала сите учесници, односно околу 200 луѓе, пренесуваат американските медиуми. Настанот бил организиран од група критичари на исламот, а вклучувало и надпревар во цртање на карикатури од Мухамед. Пред самиот настан немало никакви закани за терористички напади. Демонстрантите се обиделе да влезат во зградата на општината, а најмалку тројца биле уапсени. Толпата превртела полициски автомобил и фрлала шишиња и камења кон полицајците на централниот плоштад Рабин. Тие викале: «Не црни, не бели, сите човечки суштества» и насилниот полицаец треба да оди во затвор. Премиерот Бенджамин Нетањаху утре треба да се сретне со представници на Израелската етиописка заедница. Полицијата не распоредила полицајци од етиописко потекло, плашејки се од судирни интереси, што веќе доведе до немири минатата недела за време на протест во Ерусалим. Во Израел живеат над 135.000 етиописки евреи. Сојзот на борците одбележаа 35 години од смртта на Јосип Броз Тито и 112 години од смртта на нашиот апостол идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно национално ослободително движење Гоце Делчев. Наци Ивановскиот сојзот на борци од Охрид и Дебрца истакна дека овие две личности, Гоце Делчев и Јосип Броз Тито, заслужуваат вечна почит и благодарност, како и вечно сеќавање на нивните големи дела. Сојузот на борци и граѓаните продолжувачи од општините Охрид и Дебрца одржаа свечена трибина по повод 35 годишнината од смртта на Јосип Броз Тито и 112 години од смртта на Гоце Делчев. Овој заеднички меморијален собир е со цел да се истакнат животот и делото на двајцата великани кои оставија длабоки траги во македонската историја, истакна за гледачите на О2 телевизија Наци Ивановски, пензиониран професор по историја и представник на Сојузот на борците. Во континуитет борбата што ја организираше Гоце Делчев и неговите истомисленици, соборци до 1903. За жал,
не успеа да ги види резултатите од таа негова борба, ги продолжи Јосип Броз Тито и партизанските единици од 41 до 45-та. Наци Ивановски додава дека како резултат на изборот на правилната победничка страна, антифашистичката коалиција, уште на првото заседание на АСНОМ се формира македонска држава за прв пат после пропастот на Самојловата држава. Затоа, овие двајца личности, Гоце Делчев и Јосип Броз Тито, заслужуваат неизмерна почит, вечна благодарност, не само сега, за оваа генерација, овие генерации, туку за сите идни генерации. Делчев е еден од основоположниците на македонската револуционерна организација и народен водач кој беше препознатлив од името на организацијата. Тој бил основач на Четничкиот институт на организацијата, бил еден од главните ревизори на Четите, човек кој го уредил Четничкиот институт на ВМРО. Од Сојузот на борците од Охрид и Дебрца апелираат до сите слободолюбиви луѓе, вечно да го чуваат споменот на овие двајца големи револуционери. Вчера се комплетира 19-тото коло од третата македонска фудбалска лига Југозапад, а таму единствениот представник на охридскиот фудбал Вулкан по поразот од Новац и дефинитивно ги загуби шансите за обстанок. Екипата на Вулкан наредната сезона ќе се надпреварува во четвртата по ранг лига во Македонија, односно во општинската фудбалска лига Охрид, каде пак викендов се игра надпреварите од 17-тото коло, кое ќе се комплетира утре со мечевите помеѓу Сатеска и Злести и Лакочере и Рудар. Во одвај за првите надпревари од конференциските полуфиналиња во најатрактивната кошаркарска лига НБА, Перо Антиш и неговата Атланта загубија пред својата публика од екипата на Вашингтон, додека Голден Стейт убедливо славеше против Мемфис. Единствениот представник на охридскиот фудбал во третата македонска фудбалска лига Југозапад, Вулкан, по поразот од Новаци со 2:4 пред својата публика дефинитивно ги загуби шансите за обстанок и наредната сезона ќе се пресели во четвртата по ранг лига во Македонија. Лидерот на табелата Велешта го совлада Кораб со 4:2 на домашен терен, а со идентичен резултат славеше и Карарман во дуелот против Лисолај. На останатите надпревари, Лирија со 2:1 беше подобро од Влазними, додека како гости се радуваа в Лемортари и Преспа, откако беа подобри од Лабуништа со 0:1, односно Кравари со 2:3. Наредните надпревари од 20-тото коло во третата македонска фудбалска лига се најавени за во недела со почеток од 16 часот. Во четвртата по ранг лига во Македонија, односно во општинската фудбалска лига Охрид, викендов се одигра надпреварите од 17-тото коло, а таму во саботата службени бодови запишаа Воска и Вапила, кои не ги одиграа мечевите со Илинден, односно Славеј, додека екипата на Дебарца забележа убедлива победа со 6:1 на гостински терен против последно пласираниот тим на табелата Свети Петар и моментално го превзеде лидерското место на табелата со 38 освоени бодови, исто колку што има и екипата на Лакочерај. Во застонатиот надпревар од 16-тото коло, Сатески Лакочерај ги поделија бодовите, ремизирајќи 3:3, а 17-тата рунда ќе се комплетира утре со мечевите помеѓу Сатеска Злести и Лакочерај Рудар. На првиот надпревар од пресметката со Вашингтон, Атланта не успеа да дојде до првата победа на стартот од источното полуфинале и пред своите навивачи загубија по пресвртот со 98:104. Атланта имаше одлично прво полувреме, кое го заврши со предност од 10 поени, но сепак Визарци во вториот дел беа далеку подобри и дојдоа до значајна брейк победа. Македонскиот интернационалец за нешто повеќе од 19 минути поминати на паркетот постигна 5 поени и реализираше 5 дефанзивни скокови. Најефикасен кај Астребите беше Демар Керо со 24 уфрлени поени, додека Ал Хорфорд имаше 17 поени и 17 скокови. Најефикасен кај Вашингтон, а војној на надпреварот беше Бредли Бил со 28 постигнати поени, на кој додаде 7 скокови и една асистенција. Кошаркарите на Голден Стейт убедливо славеа против Мемфис со 101:86, поведувајќи во полуфиналето од НБА плейофот во Западната конференција. Најзаслужен за првата победа на војните беше Стеф Кари со 22 постигнати поени, дополнети со 2 скокови и 7 асистенци, а беше следен од Клей Томпсон кој постигна 18 поени и Драймон Грин со 16 реализирани поени. Најдобар кај Мемфис беше Марк Гасол со 21 поен, 9 скокови и 3 асистенци, додека 20 поени и 9 скокови запиша Зек Рендолф. Голден Стейт со овој триумф стигнаа и до 21-та победа во низа.
Првиот ден од работната недела го започнавме во претежно сончево и потопло време со пораст на температурите. Следуваат денови на сончево и многу топло време за овој период од годината. Во вторник и среда сончево и топло со дневни температури кои ќе се движат од 23 до 36 степени. Највисоки температури се очекуваат во среда. На одва следува метео. Почитувани, на телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија Одва.